Вчера во галеријата на Домот на културата во Кавадарци беше отворена изложбата Скици 2017, на која со свои дела се претставија повеќе автори од градот Куманово. За оваа изложба историчарот на уметноста Роберт Цветковски ќе напише: Своето седмо издание, биеналната изложба на цртеж Скици 2017, го одбележува со отварањето на вратите на сите ликовни уметници кои досега учествуваа како учесници, се работи за академски сликари. Идејата да му се даде масовност на овој проект ќе донесе уште поголема разновидност во однос на идеите и решенијата кои ќе бидат понудени од страна на учесниците, имајќи во предвид дека цртежот одсекогаш добивал посебен третман и бил условен од влијанието на ликовно-техничката дисциплина во која што уметникот се изразува. Во Кавадарци синоќа беа претставени 24 слики, 24 дела на кумановски автори и сите предизвикаа виден интерес кај кавадарчани. На изложбата за значењето на истата зборуваше актерот Диме Коцевски. Поводот е отварање на биеналната изложба на цртеж Скици 2017 година. На почетокот ќе кажеме дека учество на оваа изложба зема следниве академски уметници: Дејан Арсовски Бабата, Зоран Арсовски Бабата, Марија Величковска, Бране Величковски, Владимир Величковски, Симона Јакимовска, Зоран Јакимовски, Стефан Јакимовски, Ана Јовановска, Далибор Крстевски, Борис Кукуњавски, Страхил Петровски, Вера Тодоровска, Трајко Тошевски, Марина Цветановска Мартиновска. Изложбата содржи 24 цртежи, работени во повеќе техники. Своето седмо издание, биеналната изложба на цртеж Скици 2017, ќе го одбележи со отварање на вратите на сите ликовни уметници. Идејата е да се даде масовност на проектот, кој ќе донесе уште поголема разновидност во однос на идеите и решенијата кои што ќе бидат понудени од страна на учесниците. Интересот за цртежот на овие простори одсекогаш варирал, во зависност од иницијативите кои што ги покажувале институциите од областа на културата. Затоа и обидите од наша страна да го актуелизираме цртежот се чинат оправдани и во таа насока одат и минатогодишните искуства кои што говорат за прифаќање на оваа дисциплина како рамноправна со сите други ликовни техники. Проектот Скици 2017 е поддржан од страна на Министерството за култура, а како организатор и координатор се јавува Центарот за култура Трајко Прокопиев Куманово, но за самото опстојување на овој биенален проект секако најзначајни се ликовните уметници кои што и оваа година отстапија дел од своите трудови. Ова беше дел од текстот кој што го напиша Роберт Цветановски, историчар на уметноста, со кој малку ни го доближи проектот Скици 2017 на нас, љубителите на ликовната уметност.